Одсекогаш сум сакал да бидам цариник. Вежбав уште од 3-годишна возраст. Ја земав тепалката за муви на баба ми и на секој што ќе поминеше, му ја ставав вака пред него и му кажуев: „Стоп, царина!“ Мајка ми ќе ми дадеше од тие колачите кога ќе ја сопрев, дедо ќе ми дадеше чоколатце „Животинско царство“, да се учам на благ живот. Брат ми ќе ме погалеше по глава како функционери, со нежен покрет, нели, ќе ја тргнеше тоа тепалката. А татко ми ќе ми речеше: „Бебе, цариник, да не ти залепам една. Малку ме царини државата, па уште ти ми фалиш да ме цариниш.“ Е, да бидам прав цариник ме научи баба ми. Како е да се биде цариник? Таа на секое мое „стоп царина“ вадеше по 10 денари и ми даваше.